Па добар ден на сите. Благодарам што сте присутни денеска тука со нас. Ама не знам како секташи дали да почнеме со аеробик вежба пред да почнеме дискусијава или... Немаме програма. Немаме програма, да. Добро, значи, имам честа да модерирам третата поред јавна дискусија во врска со хуманитарната и мигалската криза. А имајќи ги предвид претходните дискусии кои беа насочени кон покривање на свесноста на јавноста за повредите на човековите права при небезбедниот транзит низ Македонија, оваа дискусија е посветена на професионалните и етичките стандарди во медиумите. Дали медиумите ја пропуштија шансата да бидат на висина на задачата кога информираат за оваа бегалска криза? Со селективното известување, односно тоа дека се даде, односно и се уште се дава предност и подршка на воведувањето и зајакнувањето на безбедносните мерки на граничните премини и повременото само известување за некој од проблемите, не за суштинските на бегалците. Како резултат на недостаток на информации за хуманитарната и правните аспекти на бегалската криза, на македонската јавност не е остана опција, освен да подлегне за жал на пропагандата која инсистира да ги држи овие два дискурса. Едни е дека се работи исклучиво за безбедносна криза, со која државата успешно се справува, и два, дека луѓето кои страдаат на патот кон подобра иднина се една од поголемите закани. Из Македонија, како што знаеме сите, помина над пола милион, односно повеќе од пола милион, околу 600.000 бегалци, а околу 400 од нив се се уште заглавени во нашата територија. Има многу прашања кои треба да добијат одговор, а за жал не добиваат одговор, а медиумите се помалку се занимаваат со ова проблематика. Македонија не дека нема искуство со бегалски кризи, знаеме дека и 98-99 со косовската криза, но мислам дека, барем јас како новинар, дека тоа време поинаку се информираше и поинаку беше покриена таа бегалска криза од што се информира за оваа. Очигледно бројот на бегалци сега е поголем од тогашниот. Ја ќе ги поставам како динеми прашањата кои што заслужуваат одговор и за кои мислиме дека е потребно да се занимават новинарите и медиумите, а се запоставени се. Дали тоа е последница на нашата политичка криза со која се занимаваме секако, и тоа има своје влијание, но сепак мислам дека новинарите подлегна, затоа повеќето од тука одговорниците денешни се колеги мои новинари со кои што ќе разговараме, ќе имаат прилика да имаат свое излагање и да збориме. Значи, повеќето од прашањето, односно тие кои што ги поставуваме за да отвориме дискусија денеска, се зошто луѓето кои страдаат, затворени во пограничните и прифатните центри за азил и странци, се неинтересни за медиумите во Македонија. Кому му одговара да не се известува и да не го следи постојано намалувањето на бројот на бегалци во пограничните центри, интензивирањето на активностите на кримочарење луѓе, голготата низ која минуваат луѓето кои нерегуларно ја преминуваат границата, и за судските постапки за досега уапсените групи и поединци? Дали Центарот за прифатна барателина на азил во Визбегово има соодветни услови и програми кои овозможуваат сместување, адаптација и интеграција на веќе зголемениот број на поднесители на барање за азил? Дали прифатниот центар за странци во Газибаба е во функција? Какви се таму условите? Колку луѓе и зошто се притворени? Кои се досега научените лекции и следни предвидици за професионалното новинарство при известувањето за хуманитарните аспекти на бегалската криза? Кој зашто ги заборава заборавените во Република Македонија? Денешни говорници тука се Уранија Пировска од Хелсиншкиот комитет, Томислав Кежаровски колега, Светлана Антич-Јовческа, исто така фриленсер, и Горан Наумовски од Плюс Инфо. Секој од нив ќе има излагање од 5 минути, може да се вклучите во дискусијата доколку сакате, секако вие присутни тука. Ќе дадаме предност на Уранија, кој ќе треба да зборува за правниот и хуманитарниот аспект при информирањето за оваа криза. Повели Урани.
Благодарам. Не сум медиумски работник, меѓутоа знаете дека работата на граѓанскиот сектор е мощно тесно поврзана со медиумите. Именно граѓанскиот сектор во медиумите гледа свои сојузници, бидејќи на тој начин ја промовира својата работа и ги пренесува пораките до јавноста. Јас морам да кажам дека кога станува збор за бегалската криза која што и се случи на Македонија, не преферирам да го користам терминот економски мигранти. За мене тие луѓе се бегалци, без оглед на причината поради која што и избегале од својата земја. Многу пати сум била критикувана за ова, но јас стално ги подсетувам дека и од Македонија заминале 600.000 граѓани од економски причини, па никој не ги нарекува економски мигранти и никој не ги стигматизира поради причината, заради причината поради која побегнале од Македонија. Хелсиншкиот комитет од самиот почеток на кризата беше на територијата, се движеше на територијата каде што бега луѓето и се трудеше на некој начин да им ја пружи во тоа време. Се уште немаше измени на законот, значи не можеше да се издействува легален престој. И тогаш повредите беа најголеми, ние се трудевме некако тоа да го регистрираме и да апелираме до властите да сепак согласно меѓународните стандарди им ја пружат заштитата. Она за што се известуваше на самиот почеток на кризата беа смртните случаи на пругите, при што никој не даваше одговор, ниту пак се истражуваше како тие луѓе погинале, што се случило. Немаше истрага од страна на Министерството за внатрешни работи. Причината која што најчесто ни ја кажува, ама знаете, тој дел не е осветлен и така дошло до несреќа. Она со кое што ние се запознавме во тој период е дека тие луѓе биле жртви на криумчари. Тие луѓе биле жртви не само на криумчари, него и на други групи бегалци, кои што ги напаѓале, ги ограбувале, ги претепувале и потоа ги фрлале на пругите. Неколку медиуми, од кои најчесто портали, известуваа за тоа и го поставуваа прашањето. Но никој не превзема од страна на властите, ќе речам пак, не зборувам сега за медиумите, никој не презема мерки за тие случаи да ги расчисти. Да ги пронајде луѓето кои што се виновни за тие убиства, да речам, ниту пак да даде соодветна информација за јавноста за тоа што се случува. Понатаму, кога се случи најголемата криза во оној простор кој што го викаме ничија земја, ние веќе тогаш организирано дејствувавме по однос на бегалската криза. Јас тие денови во месец јули, најтоплите денови, бев буквално до таа жица, значи кај земјата која што се нарекува ничија, каде што околу 400 бегалци седеа 3 дена на тоа сонце на 40 степени, се буткаа да поминат, при тоа ги пушта своите деца преку жицата да дојдат кај нас. Видоа дека не сме полиција, дека не сме медиуми, дека се некои кои што сакаат да им помогнат. Ги пуштаа нивните деца кај нас, за да можат понатаму на полициските службеници да им најдат причина зошто и нив да ги пуштат преку жицата. Потоа се случи неконтролирано преминување на жицата, при што беа фрлани шок бомби во присуство на медиуми, странски медиуми, тепање пред нашите очи, представниците на Црвен крст смеат да интервенираат само доколку полициски службеник им каже дека можат да одат некому да помогнат. Ние гледавме како луѓе паѓаат во несвест секој 5 минути. Едноставно од страф, од возбуда, од исцрпеност. Тоа беше страшна гледка. Неколку веб портали го пренесува тоа. Мери Јордановска во тој момент беше исто, во тој ден исто така беше со мене.
И мојот заклучок сега од таа од таа временска дистанца е дека и покрај тоа што се пренесуваше тој нехуман третман кон бегалците, медиумите најчесто или известуваа сензационалистички, значи во такви случаи кога се случуваа крупни повреди на човековите права, или стигматизирачки. Подгревајќи ја притоа ксенофобијата која што се случуваше и во Гевгелија, и во Куманово. Баш се сеќавам дека истото тоа лето, значи, јас не бев пуштена да влезам во ресторан со мало дете од Сирија која што ги изгуби во таа гужва своите родители. Собственикот на ресторанот ми рече, не можеш да влезеш тука, ако сакаш да си ги земеш дома, или остави го детето, ти ќе влезеш, со нив не можеш да влегуваш во ресторан. Сите известија за тоа. Меѓутоа, никој не се зафати по-сериозно да пишува за ксенофобијата која што се случуваше во Гевгелија. Дека луѓето кои што живеат таму, едноставно ги мразеа бегалците. Секој пат кога ќе дојде во Гевгелија, ме викаа, дој да видиш каков неред прават, каква прљавштина, па они мирисаат. Значи, јас и тогаш кажав, целата ксенофобија и дискриминација која што им се вршеше на бегалците се поради фактот што ние зборуваме за друга религија. Што тие луѓе не се бели, тие се црни, и целата таа стигма беше направена токму од тие причини. Медиумите, особено мейнстрим медиумите, уште повеќе го подгреваа тоа. Вие знаете дека постојано во јавноста беа исфрлани написи за тоа што прават бегалците кои што дошле во Германија, како силуваат, како е ова една нели организирана преселба со цел да се окупира Европа, едноставно христијанството и така натаму. Значи, многу ниско, многу бедно, притоа не размислувајќи дека и луѓето кои што има должност да ги третираат бегалците во камповите се подложни на таквите вести. Ние многу често добивавме од бегалците информации за начинот на кој што се однесувале полициските службеници, особено во првите месеци од кризата во кампот, кој што тогаш се уште не беше со такви услови како што е денес. Се додека не бевме до толку екипирани, па знаја дека ги мониторираме и не можеа веќе да се однесуваат така. Значи, нашите неделни извештаи во кои што вообичаено даваме бројка на луѓе кои што преминале на наша територија, моментална состојба во камповите, што пријавиле бегалците на то, што се жалат, хигиенските услови, тоа можам да кажам дека само од може би два медиума се пренесуваше. Сега ќе речете политичка криза. Океј, вниманието е свртано кон политичката криза, никој не се занимава со тоа што се случува. Бројот на луѓето кои што се наоѓаат во камповите е драстично намален. Но никој не се прашува како од 1000 луѓе одеднаш имате само околу во Табановце 200 луѓе сега. Каде се тие луѓе од кои се затворија границите? Што се случува со нив? А сите знаеме што се случува со криумчарите кои што патролираат во селата околу Куманово. Тие се жртви на злоупотреби. Министерството за внатрешни работи ништо не презема надвор од камповите. Ниту води сметка за тоа. На нас секако не е дозволено тоа да го правиме. Нас веќе не ни е дозволено ни да се приближиме до каменот 59. Тоа зборувам пак за оној меѓупростор. Особено откако повторно нели е министер за внатрешни работи господинот Чавков. Колку толку имавме соработка и комуникација со Министерството за внатрешни работи и јас може во секое време да се јавам и да кажам доколку ги држат луѓето, например, на Табановце, исто така во тој меѓупростор вечерно време, да превземат нешто да ги вратат во кампот. Можев да се јавам да интервенирам директно
и да се преземе нешто. Сега, веднаш од како беше сменет господинот Спасовски и повторно Чавков дојде на функција, уште следниот ден на нашите луѓе во кампот им беше речено дека вие не смеете да излегувате надвор од кампот, не смеете да се приближувате кон каменот 59. Притоа таму постои еден судирна надлежност кој што се случува самиот почеток на кризата. Тоа е судирот помеѓу ЦУК и Министерството за труд и социјална политика. Не се знае кој е за што надлежен. Во принцип, ЦУК е тој кој што би требало да ги координира работата на камповите, да биде одговорен за тоа што се случува, но таму има шеф од Министерството за труд и социјална политика. Мене во последните два месеца јас не се сеќавам дека ми се јавил некој новинар да ми постави прашање околу бегалците. Во моментов во Газибаба имате околу 30-тина луѓе, во Визбегово има околу 56 луѓе. Го посетивме Газибаба пред не знам неколку месеци. Значи условите се подобрени. Тие луѓе таму се, да речам, се задржани. Најголемиот дел од нив би требало да бидат сведоци во постапката против криумчарите, но дел од нив ги ноѓаат по илегалните патишта, па ги носат во Газибаба и ги регистрираат и ги пуштаат. И повторно не се води сметка каде одат тие луѓе. Ние сите знаеме дека тие преоѓаат илегално границата. Значи, пак ќе речам, злоупотреби се случуваат од прв ден. Напади се случуваат од прв ден, од страна на криумчари. Значи, они ги судат криумчарите, но не за насилство. Ги судат криумчарите заради тоа што тие ги ограбуваат или илегално ги пренесуваат. Јас не сум слушнала некој од тие кои што криумчари да биде, да речем, да биде покрената постапка за тоа што извршил насилство кон бегалец. Таква информација немаме. Ова е хуманитарна криза. Не случајно се бегалците ранлива категорија кон која што државите треба да имаат посебен третман. И не случајно постојат меѓународни стандарди. Такви стандарди постојат и во однос на известувањето. Јас само ќе дадам краток пример и тука ќе завршам, ти претерав малце со времето. Бев учесник на тех камп во Словенија, која што имаше за цел да собере хуманитарни работници, бранители на човекови права и новинари, со цел да се едуцираат како да известуваат по однос на бегалската криза. Главно беа новинари од BBC, комуниколози и така натаму. Она што, на што беше фокусирана таа работилница, како да се известува, да не се предизвика омраза, да не се користи говор на омраза, да не се зголемува степенот на ксенофобија и како да се утврди дали информациите кои што ги пренесуваат новинарите се точни. Кај нас во Македонија информациите не беа проверувани. Типичен пример. Пред неколку месеци имаше информација дека некој бегалец се самозапалил. Сите ја пренесува таа вест. Јас проверив од грчка страна, нема врска. Значи, тие се важни информации. Тие се важни информации и од аспект на тоа дека некој треба да реагира тука. Мислам, двонасочност. Не, немаш. Добро, Жан, ја благодарам за ова твое исцрпно излагање. Имаше доста поенти. Ако има некој присутни дека што сака да се вклучи во дискусијата, може, доколку има. Да, поволи. Могу да одмашу? Добро. А не вредаш? Добро, поволи.
не знам дали се слуша. Прашањето е што сметате, зашто не се појаснува верската позадина на верскиот конфликт во Сирија, затоа што во Македонија многу малце луѓе знаат верската позадина на целиот конфликт? Па мислам дека е тоа јасно. Едно од прашањата кои што Мухамед ги постави на почеток во својот вовет, беше на кому му одговара тоа. И одговара на власта. Власта сакаше, и се уште сака, но сега веќе нели и се исполни желбата, едноставно да некако да се ослободи од бегалците. Условите кои што им ги пружаше, мислам дека одеа во таа насока, да никој не сака да остане овдека. Знаете вие дека бројката на баратели на азил е многу мала. Имаше многу прашања се поставуваа во тоа време, зошто не се дава приказна со стојбите во Сирија, за да се види зошто тие луѓе толку се детерминирани во својата намера да побегнат и да издржат се. Значи, да им се случува се и се што по патот, но тие се уште, во секакви временски услови, да се детерминирани да ги да преминат границите, па макар биле тепани, имаше жени кои што се породуваа на патот, со мали бебиња, веднаш после пороѓај го продолжуваа патот. Мислам дека не сакаше да се прикаже сликата дека тие луѓе бегаат од смрт. Повеќе се одеше во насока на тоа дека тука постои идејата за окупирање на Европа со муслиманството, значи некоја теорија на заговор од страна на муслиманскиот свет. Мислам дека токму тие приказни и го подигнаа степенот на ксенофобија, како што кажав. Власта од почетокот на кризата манипулира со бегалската криза. Груевски дозволи да се случува тоа што се случуваше во тоа време, тоа лето што ви го кажував, само за да ја оцени Европската Унија да им се префрлат пари. Првата изјава, после моите критики за тоа што се случуваше во Гевгелија, беше ЕУ се уште не нема префрлено пари за бегалската криза, немаме средства, не можеме да направиме ништо. Значи, се калкулираше со човечки трауми, човечки животи, бегалците кои што сега се наоѓаат во кампот се соочуваат со тешки психози и депресии. Тоа кажуваат нашите луѓе кои што се таму. Никој не доаѓа да го третира тоа прашање. Груевски се уште калкулират со тоа прашање. Пред неколку дена добивме непотврдена информација дека наводно од македонска страна им се делат флаери на бегалците, на идомени, со како водич за тоа како нелегално да ја преминат границата и да влезат во Македонија. Груевски цело време кокетира со Европската унија по однос на прашањето на бегалците, нели за да купи време и да си го сега да си ја соочува и сега, да, Иванов, да. Секако да се да, повели. Сакам да кажам само да се оставеше на Груевски владата да помогне на бегалците кога почнала криза. Бегалците ќе умре од глад, да не беа хуманитарните организации во земјава и невладините кои што помага и единствени беа тие кои што им излегува во пресрет на бегалците точно. И се уште се сега. Сакам како Додовска од Националниот совет за родовратна правност, моето прашање е токму околу улогата на меѓународните и на УНИЦЕФ, затоа што пак од наша страна знаеме дека селективно ги одбираат соработниците и нема дозвола слободно некој кој што сака да помогне и да отиде да помага, бидејќи ние како организација кој што имаме искуство од екс-југословенската криза, косовската, нашата од 2001 година, ние едноставно се понудивме во УНХЦР, ние не добивме никаква соработка, а баравме со мајките, со децата, со старите изненештените да работиме. Едноставно немавме. Савче, УНХЦР не ти е местото каде што треба да бараш дозвола за да влезеш да помогнеш во кампот. Значи, тоа се прави во Министерството за труд и социјална политика и Министерството за внатрешни работи сега, дозволи. Значи, тие даваат дозволи и за тоа кој може да биде волонтер. И јас се согласувам со тоа дека треба да има ред.
Не се согласувам со тоа да не бидеш примена да помагаш, треба да бидат пуштени граѓанските организации и хуманитарните организации, секој оној кој што може да помогне. Меѓутоа, не е тоа местото каде што треба да се обратите. Треба да се обратите и до Министерството за труд и социјална политика, кои што даваат некој си, као да речам, потврда дека можете да бидете волонтери, и Министерството за внатрешни работи. УНХЦР ја даваше помошта од аспект на сместувачките капацитети. Например, УНХЦР на нас не овозможи да имаме ние кукичка за нашите луѓе, да можат, нели, да се засолнат некаде во зимски услови. Јас не можам да се пожалам на нивната инволвираност, бидејќи они таму каде што можеа да помогнат, помогнаа. Меѓутоа, тие не се сепак државен орган за да даваат дозвола кој може да влезе во кампот или не. Но се согласувам дека стварно мора да се води рети околу тоа прашање. Не може сепак секој да биде таму присутен и без да биде регистриран, не зборувам сега за тебе, зборувам генерално, едноставно да се движи во кампот. Не можеме да знаеме сепак за какви луѓе се работи, нели? Благодарам. Има други прашања? Доколку нема, ќе сакаме да продолжиме баш таму каде што и нагласи во незиното излагање уранија во однос на ксенофобијата и некои од новинарите и медиумите кои што за жал ја потикнува истата. Затоа ќе му дадам збор на колегата Томче Кежаровски да ни каже како информира нашите медиуми во однос на тоа. За голем дел дека беше во екот бегалската криза, бе покутен притвор, имав шанса подетално да ги следам настаните. Јас само ќе се осврнам на ситуацијата по некои рамки глобално во новинарството, па после преку примери, сакам да кажам и до кое дереже стасавме. Значи, несомнено новинарството во Македонија последниве години поминува несериозен, турбулентен процес. Наместо демократизација на медиумите, на дело е нивната инструментализација, политизација и клиентилизација. Заглавени се меѓу политичките и бизнес интереси. Медиумите, факте, лесно подлегнуваат на корупција и пропаганда. Работат во лоши и несигурни економски услови, надополнети со манипулација на центрите на политичка и економска моќ. Новинарите се изложени на притисоци, закани, казни, па дури и затварање. Во медиумите не работат повеќе новинари, туку извршители на работите. Во медиумите не се прават повеќе вести, туку се произведуваат медиумски содржини. Во очи е падот на новинарските стандарди и како никогаш до сега постои говор на омраза. Има ерозија на професионализмот и подем на професионалната некомпетентност. Многу медиуми во кои одамна си имаше доверба се стопија во канчите на власт. Честа сега се купува за мали пари. Пред малку уранија спомена за тоа како се известувало и што уствари требаше да биде вистинската информација. Јас колку за пример сакам да посочам што деноиве, па да направиме така една компарација за тоа што медиумите требаше да соопштат во времето на бегалската криза и што не требаше. Пред два дена од затвор ја пуштија, значи после неколку годишна казна затвор и задржување, од затвор ја пуштија колешката Кадија Исмаили од Азербејџан. И замислете, ниту еден медиум во Македонија не ја пренесе таа информација. Сите светски медиуми одстапија доволно простор да информираат колку време беше во затвор, зашто беше и незиното ослободување, пренесува и снимки и фотографии од незиното ослободување. Кај нас, главна вест во тие денови беше забавата што ја направила Цеца во Белград и за тоа колку потрошила пари и колку незината ќерка добила подароци. Во таква една констелација не можам да зборувам за сериозно новинарство. Мислам дека тука станува, веќе се отвара
јасна слика за тоа како треба да работиме и како не треба да работиме, што во суштина треба да работиме и како не треба да работиме. И во контекст на правилно известување, па дури и од бегалската криза, јас ќе посочам уште еден пример кој беше врзан околу мојот случај. Тоа имав можност и подоцна да го гледам од кога ме пуштија дома. За они протест што беше веднаш по изрекувањето на пресудата, тоа беше на Прекомост, нели, на кој бевте собрани колеги. Замислете, на МТВ одеше информација дека тамо на местото на настан има десетина луѓе. Снимките доволно зборуваат за тоа колку имаше и што имаше. Во еден период имав кус телефонски разговор со авторот на прилогот од македонската телевизија, ме убедуваше дека така му било наложено. Прифатив. Добро, таква била политиката на македонската телевизија, така тој информирал. Но, што е застрашувачки? Подоцна во оние објавени телефонски разговори, што ги објави опозицијата, излезе дека токму тој новинар, кој што го правеше прилогот за протестот после пресудата за мене, е уствари новинар од тефтерчето на Гордана Кулоска. Можем ли да очекуваме објективно информирање, не само за бегалската криза, туку за било што, ако веќе постојат такви новинари? Јас не верувам дека постои можност за јавно да се изнесе проблемот и за тоа да се пренесе вистинската слика. Постои цензура, но што е многу пострашно, па постои јавна цензура, само цензура. Сега новинарите се плашат, што ќе ми рече, па како ќе ми рече уредникот, па подобро јас вака да направам нешто. Ето, тој се само запалил. Замислете, сега не можам да разберам македонската телевизија да се повикува на информација добиена од портал, каде што апсолутно немате ниту уредник, ниту главен уредник, ниту кој го напишал текстот, ниту зошто го напишал текстот. Медиум со 200, со 500 новинари да се повикува на информација од портал и да пренесе дека тамо некој се запалил на грчка страна е страшно. Па, веројатно, македонската телевизија или еден од овие национални концесија имаат средства да појдат до таму и да проверат дали информацијата е точна. Не зборам за овие помаливе телевизии, знам дека тие се соочуваат со известни финансиски кризи, меѓутоа тие можат да дојдат до таму и да проверат дали на вистина човекот, мислам, дали на вистина има таков случај. Добро, благодарам. Ако сакав уште во контекст на ова да обрнам малку внимание на тоа, значи тоа е мој личен став, не е став ниту на ЗНМ, ниту на било кој. Ние имаме сериозен проблем со порталите. И вие велите за објективно информирање. Па ние пред два дена имавме интервју на премиерот, не знаевме кој е авторот на текстот. За жал се тоа што го посочивте. Затоа сведочи многу добро кај да е Македонија рангирана во слободата на медиумите и како ние известуваме, поценувачки секако е да замислиме дека во нашава држава, односно за бегалската криза, бидејќи темата е бегалската криза, за некои случувања со бегалците, со нивната злоупотреба, нивното кримочарење, македонската јавност да дознае од странски медиуми. За жал, тоа се случи, бидејќи сега нареде Светлана Антич и Овчевска, која што доаѓа од Кумановскиот регион, да дознаеме од британска телевизија што се случуваше во Ваксинце, например. Кај што се држа за заложници голем број бегалци, па потоа новинарите во Македонија да почнат да се интересират и да отидат до Ваксинце, еве каде е Ваксинце.
Да. Едно мало пояснување, веројатно тоа промакна од ваша страна, гледам, немаше забелешка, споменав дека интервјуто е на премиерот, станува збор за интервјуто на, на Груевски, меѓутоа сакам да алудирам дека во суштина тој е вистинскиот премиер. Значи не сгреши многу, иако имаме формално друг човек кој ше врши таа должност, знаеме кој, кој раководи со, со владата се уште. Светле, кои се твоите искуства и во однос на тоа како, како се информираше, бидејќи доаѓате од Кумановскиот регион, и таму имаше, речи си, сите бегалци кои што помина, кои што помина из Македонија, мораше да поминат и, и таа рута. Која е вашето искуство и колку се информираше за хуманитарниот аспект на, на бегалската криза? Прво, јас благодарам што ја имам оваа можност да зборувам овдека. Мислам дека информирањето е проблем воопшто. Медиумите веќе сите знаеме во каква состојба се. Меѓутоа, овдека гледам колеги, гледам камери, колку дописници имаат од Куманово. Не е битно дали е на албански медиум или е на македонски. Значи, дописниците во Куманово се укинати. Не може некој колега од Скопје да доаѓа секој ден и да ги следи состојбите, дали со бегалците или со било што што се случува во Куманово, и секој ден да поднесува барање до МВР или не знам до каде, за да му се даде дозвола да дојде таму да снима и да работи и да следи состојбата. Јас сум поминала други бегалски кризи, кога ние како дописници сме биле постојано на терен, сме разговарале и со местното население, сме разговарале и со бегалците, и тоа било објавувано. Тоа е тој живот кој треба и сега да биде нотиран и треба јавноста да знае. Зборуваме за ксенофобија. Па како нема да има ксенофобија кога луѓето, например, кај што е железничката станица, појма немаат што им се случува, наеднаш им доаѓаат луѓе, станува сабајли и гледа полн двор со непознати луѓе. Не е битно дали се црни или бели. Еве, влезете вие бели кај некој бел човек, ама непознати сте, тој сигурно дека ќе ве гледа поинаку. Значи, проблемот на медиумите е државен проблем. Јас секогаш велам, штом дописниците ќе почнат први да летат од редакциите, дека нешто понатаму ќе се случува во медиумот. Моето искуство не е црно толку, меѓутоа е жално од терен. Сум имала прилика да разговарам и со местното население, кое прво е уплашено, затоа што слуша ваму тероризам, онаму тероризам, различна вера и што ја знам. Второ, ако може да наплати, затоа што знаете, поранешните кризи бегалски, кога биле кумановци, мислам за целиот тој регион, главно биле вработени. Немале време они да се занимаваат дали ќе заработат денеска 100 денари од некој си патеник што стигнал не знам од каде и не знае каде и не знае ни каде ќе оди. Значи, тие сега гледат на секој можен начин. Вода, ако треба вода да продаде. Значи, почнуваат да гледат начин да заработат и они за парче леп. Од друга страна, сироти бегалци, на кој начин да добијат она што го барат, ако не понудат пари. Мораат да нудат пари. И тука се прави таа робна размена, односно купи-продај. Злоупотребата е нормална, затоа што овие се многу. Оваму имаме луѓе кои 20 години се занимаваат. Значи, јас паметам уште кога падна Чаушеску, уште од тогаш почнаа бегалци, само не во вакви размери, не во вакви бројки. И тогаш исто ги превезуваа за големи суми пари. И тоа веќе си постои таму мрежа. Тука ја не знам државата кога ќе се справи. И од друга страна, мислам дека во Кумановско, управо заради тоа што постојано има некои непознати луѓе, постојано дали се по ниви, дали се по патишта или било каде, луѓето не се плашат од нив. Без оглед што се црни, без оглед што се муслимани. Не е битно тоа. Луѓето гледаат, ако можат, колку толку да помогнат на нив, ама и себе си да си помогнат. Злопотреби има, нормално. Па вие
Мислам, не можеме да зборуваме само дека бегалците се злоупотребувани. И ние сме изложени секој ден на некаква злоупотреба. Меѓутоа, што прават медиумите? Медиумите не се занимаваат ниту со населението, кое треба да биде информирано за тие луѓе и на кој начин може да им помогне, ниту се занимаваат со приказните на луѓето кои доаѓаат од таму некаде, кои поминале ни се и се што. Последното, да не одзема многу време, па ако има некое прашање, последниот пат кога бе во Табановце, навистина не сум новинар што емоциите го понесуваат, отпосле реагирам од како ќе завршам работа. Многу ми беше жал на сликата на едно дете кое сакаше за две минути да си ја раскаже целата биографија, а детето имаше 2-13 години. Значи, колку време мајка му и татко му биле во брак и каде е тоа и ништо се поминале, а детето има проблеми со срцето и 3 месеци е во Табановце, во кампот, од време на време доаѓа во Скопје на клиника да му се даде валјда соодветна терапија. И уште нешто што беше интересно, затоа што јас се обидувам секогаш да ги прашам и жителите од селото. Значи, децата од кампот се играа со децата од селото. И дури прашав, па на кој јазик, како се разбират, децата се разбираат. Жените со кои разговарав, нема никаква предрасуда кои се тие деца. Дури татко со едно дете дојде да биде тука со нив. И едната од нив рече, ако останат уште тука, ние веќе ќе почнеме да си гледаме како наши соседи, како луѓе кои се од тука. Значи, и тоа се случува. Благодарам. Благодарам, Светлана. Секако рековте, нормална е злоупотребата, не треба да биде нормална појава, треба за тоа да се информира, тоа треба да се превенира. Нормално во вакви околности секаде има такви појави, но колку се внимава, односно и се информира за тоа и колку надлежните треба да го спречат тоа. Доколку има некои прашања пред да му дадам збор на колегата Горан. Да, повели. Пошто го спомнавме вакцинце, а вчера веќе излезе нов случај со вакцинце, тоа е пробудувањето на 25 годишен пакистанец во наводно, затоа што не знаеме, немаме информација, наводно тепачка во вакцинце. И сега лани вакцинце ни го објави BBC, оваа година кој? Прашањето до кој? Горан, ти? Значи, последниот случај го објави МВР. Ама МВР како дозна. Вечерата околу 23:30 во Комановска болница било донесено 25 годишно момче кој имало убодна рана во градите, десна страна, но убитна, нели? За МВР, кое пак на пакистански им кажало на докторите у Куманово, па има таму на 20 пакистанци што работат у Кумановска болница, дека тоа е повредено во ваксинце. Полицијата не извршила увид вечерта, туку чекала да се раздени, нели? И убаво да се види што е. И отишта, кога отишла таму, само отсликала на крвните деликти, направили увид и толку е крај на приказната. Во ваксинце да отидете преку ден, не знам дали сте биле, на сред село, како што се продавничките, може да се видите како слободно се движат од кинези, корејци, пакистанци и сирици. Ама полиција нема да видите. И имаше една акција, ако се сеќава да сите, од кога е BBC објави таа историјата, полицијата ја најави дека ќе иду ваксинце. Знаете, она, бидете дома, ќе дојме да ве апсиме. Сам смешна. Добро, фала Горан. Можеме да продолжиме токму тука, пред да почнеме, пред да се качиме горе. Спомна дека спорно е тоа дека се мора да иде преку МВР во однос на тоа. Ќе сакам да Уранија мора да ја ослободиме, зашто има други обврски. Благодарам, Уранија, што беше дел од нас. И дискусираме. И вториот момент, може ли кримочарите на собегалците и тие што ги злоупотребуваат, се до тоа да го прават без соработка со луѓе кои што се отмовар.
Првен во светот на криминалот не пошти да бидеш познат криминалец и успешен ако немаш поддршка од полиција. Тоа во цел свет е така. Па и ке нас. Тешки се тие, значи никош не се расчистени до крај врските кои со што е, како е во бизнис релациите, али бидејќи доходовен бизнисот, па сите заработуваат. Значи бегалската криза не почна лани во Македонија, таа почна полани. Затоа што прави од таа бегалци, од тие бегалци кои инкогнито во тој период уште градата не постоеше на грчко-македонската граница, заработува локалното население, а и понекогаш автопревозниците. Па после тоа, од кога се дозна дека поголема група се повеќе и повеќе од Грчка кон Македонија заминува, се вклучија и локалните шверцери. Се вклучија и кумановските познати шверцери на бели роби, тогаш не дека нас така се викаше и се уште се вели, за да после тоа се повеќе и повеќе профитираат тие луѓе. И се повеќе и повеќе се откриваат лицата кои се обиделе да поминат илегално низ Македонија. Се до нај момент, 18 јуни, чинам беше лани, кога и официално им беше дозволено нели без проблем да се мине Македонија. Од кога се затвори границата со одлуката на Брисел, се до тоа само се подраматизираше. Стана уште полошо. Како за бегалците, така и за сите други индиректно инволвирани во проблем. Се имате ситуација, шверц конзерва го викаат. Воведен автомобил, патнички, каде што собира 5 лица или до четворица, ката дневно, тоа е само што е откриеното. Она неоткриеното е уште пострашното. Се возат од 10 до 20 лица, наредени кои ти знае како. При најмал дефект, бидејќи нели полицијава наша е ревностна, па ги пази тие возила, случајно кој ги открие, може да се случи голема катастрофа човечка. Ќе загинат бегалци. Луѓе ќе загинат. Значи, они не се бегалци, они се луѓе. Страшното е што во Македонија никој не води сметка основно. Дека тие не само што се луѓе, туку страшното е што ние како луѓе во Македонија сме заборавиле дека не постоеле две кризи бегалски во Македонија. Туку Македонија од 45-та па до сега доживела 5 бегалски кризи. Значи, децата бегалци од Егејска Македонија, босанската криза, кога имаше голем наплив, косовската криза, кризата од 2001-ва и сега ова е. Значи, а од сето тоа профитираат одредени групи, криминални, а страдат луѓето. Жално е. Повели, Томче. Значи, во контекст на бегалската криза, на ова горам што го споменуваше околу транспортот на лицава, јас ќе ви кажам само еден пример. Значи, има прилика да видам случај каде што во затвор, во притвор, речиси година дена беше лице, водач на автобус, кај кого се качиле 5 странски државјани и требало да бидат превезени од Гевгелија до Кумана, до Скопје, пардон. Заместете, шоферот беше под сомнение, под обвинение дека превезувал мигранти. Многу е симптоматично тоа, една таква кривична пријава од полицијата, бидејќи шоферот апсолутно нема никакво право да ги проверува документите. Тие си извадиле билети и со извадени билети, значи легално се превезувале. Да постае само неколку месеци во држава имаме случај каде што нели беа организирано превезување мигрантите од Гевгелија до Тавановце и при тоа македонски железници им наплаќаше енормно високи цени на билетите. Значи, парадоксална ситуација. И што е, она што вели Горан, одделни лица профитираат. Епа не може, ако ние ги познаваме тие лица кои се профитерите, државните органи да не знаат ништо. Малку е, што вели Горан е...
симптомата, сомнително. Еве, уште Светлана, па после прашањите. Ова е тема која нон-стоп, да се, мислам, може да се експлоатира и никогаш да не биде завршена. Нели во Табановце, по автопат, имаше и убиство од местно население на двајца, ми се чини, мигранти. Токму поради тоа што не смее да се возат со јавен превоз, луѓето одеа пеш. И јас се согласувам со ова што Томче го вели, дека луѓето купиле билет. Не може, зошто да не се вози? Ако тој човек може да плати 100 евра за 30 километри на таксист, зашто за 100 денари не стигне од Скопје до Куманово со јавен превоз? И знам и луѓе кои сакале да ги превезат, а не смееле од полицијата. Значи, ние дефинитивно немаме стратегија, ама никаква стратегија во државава, ниту за нас, пак ќе почнам, значи, ако не си дома организиран, не можеш да бидеш и надвор, значи, никаква стратегија немаме ниту за нас, а уште помалку за бегалците. Бегалците се луѓе, напатени луѓе, и за тоа требаше ние да сите, не само луѓето што се во пограничните места, да бидеме информирани доволно и медиумите да информираат така како што треба да се информира, не на страна лево или десно, туку правилно. Меѓутоа, пак ќе кажам, со централизирањето во секоја смисла и со тие барања до МВР и со пријавување, и ја одам на Табановце, он ми вели, јави се во Скопје да ти кажат што се случува во Табановце, а јас сум таму. Значи, комплетно сме зачаурени и не знам, не можеме ни самите на себе да си помогнеме, а уште помалку ќе им помогнеме на оние јадни луѓе, што јас ги жалам каде дошле и од каде треба да отидат во некоја подобра иднина. Благодарам. Пала Светле, Павли. Јас сум Љубомир Костовски од Глобус магазин. Добро. Морам да речам дека од ксенофобијата е постав зборот опортунизам. Постои еден класичен и траен опортунизам по однос на ова прашање дали се бегалци или белоробија, ја не би гледал многу стрикна разлика, кое го имаат и нашата власт, меѓутоа морам да речам и една, да речем, германска држава. Јас ќе кажам, сме имали како редакција неколку случаи, една е од тие ваксинце, лојани и така натаму, пријатели на наши пријатели, знаете како идат, селани кои живеат таму, кои имаат многу мака. Тие се најголемите жртви на трговија со белоробија, они кои живеат таму. 99% од луѓето се жртви. 1% може би имаат чара од тоа што продаваат вода или така натаму. Знаете каква стигматизација има таму према нивните керки? Зборуваме, мислам, поводот е тој, тие не може да ги омажат, затоа што таму се вели, абе таму идат странци со полни джебови долари, знаете, и мислам, знаете какви се асоцијации. Почнавме ние тоа да го истражуваме и наша проценка беше дека тоа е опасноста е прецена Западна Европа. Кај нас ќе поминат тие. Мислам, се разбира со соработка со полиција и така. Без тоа нема шанса да помине таксисти и се е тоа вклучено. Врската од Солун се воспоставува за да дојдат до Лојане. Од Солун. И се знае дека е грк, се знае каде живе во Солун. Тој човек што раководи со таа целата операција и тој е милионер. Мислам, нема дискусија. Ние се обидовме за тоа да направиме стори и понудивме, побаравме помош од германската амбасада, бидејќи има некаква фондови, нали, како амбасади, побаравме како редакција, имаме за тоа документ, детално опишавме што мислиме, и мислиме дека тоа ќе се зголемува, и мислиме дека Германија ќе биде проблем, значи ние зборам за 2012 година, не зборам за 2016. И не одбија, сум болчешком не одбија, го чекавме, мислам се тоа, а ние немаме пари, бидејќи бевме само и сега сме онлайн, работиме бесплатно, значи ние можеме да го жртвуваме својот труд, ама сега пазете, имате трошоци, таксисти, те овој, те овој, те тоа не е. Тоа е тој класичен опортунизам. Ние кај нас доаѓал таксист кој беше спремен да зборува за тоа како се одвива овој, меѓутоа беше спремен меѓу две одења во затвор. Тоа е единствената жртва на сето ова, затоа што сака да збори, они го насетиле и го затвараат, го затвара полицијата, го затвара обвинителството. Тоа е страшен еден круг кој таму постои. Значи, ова со бегалската криза е само една
по поплава, да речема, претоа има речно корито кое се движи таа вода, таа се тече. И сега по престанувањето на ова, Црвен крст ми велат, имаме 150 што ние ги фаќаме и ги враќаме. Мислите колку се тие што не се враќаат. Еве Србија има 200-250, значи сите тие поминуваат. Тоа не, прво не е согледан континуитетот од страна, зборам се како новинари. Тоа не сме го чепнале. Второ, не ја гледаме разликата меѓу жртвите и организацијата, бидејќи таму треба се види организација. Дури во сето ова имаше организација кој некој го прави. Ќе ви кажам за трет случај што се обидовме да го направиме, меѓутоа не добивме, немаме пари да ги платиме. Помоливме еве колеги што се потишле стечајци, новинари и така натаму од јужните делови да ќе ги гледаме, меѓутоа не можете да ги натерате луѓето да се работуваат со вас ако не можете да ги платите. Франков дава дозволи за таксисти 300 и нешто дозволи за 2 месеца. Едно градче што имало 15-20, тоа значи дека тој мора да има интерес. Кој е интересот на Франков да дава на таксистите, се знае како тие ќе заработуваат, дозволи. Значи некој ми требаше таму да тоа малку што седи таму, што ги познава локалците и така натаму. Од една амбасада, истата таа германска, добивме информација дека најголем дел од тие таксисти се луѓе пуштени од затвор, од Идризов. Значи им даваат да заработат. Зашто не успеваат штрајковите во Идризово? Зашто пола се соработници на полицијата. Мислам наједноставно да кажам. И тие луѓе значи искачат од затвор, им се наоѓаат две на школи, им се наоѓаат таблички, тие одат добиваат дозвола, после го проширија тоа да не биде само Гевгелија, да нешто Неготино, Демир Капе и така натаму. Значи вие имате една таква приказна, меѓутоа не можете да ја докажете, бидејќи еве се, мислам стварно треба да седите таму. Да ги познавате луѓето од локалната самоуправа, да се види тоа како функционира тоа давање дозволи, има ли некаков план таму, веројатно постои колку се потребни таксисти и зашто се потребни толку таксисти. Која беше целта, видете дека тие ја запираа пругата со денови, никој не реагираше, мислам, а и ние не пишувавме, мислам, ако гледате колку пишува, се прашува зашто им се дозволува на таксисти да загрозува железнички сообраќај, значи да воспостави ауто да стави и никому ништо. Па ја да ставам ауто, не знам што ќе се случи со мене. Тоа е доказ. Значи, зборам за еден нов збор опортунизам. Мислам дека тој е малку потраен и подолго, и тоа е и присутен и во медиумите. Само ќе додам еден пример. Мислам, најдобрата репортажа за оно што се случува сега, да речеме во вакцинце, кога спомнувате, ја даде Ал Џазира. Еден наш колега, али не е од колешката што е тука, дојде од Сарајево, дојде со камерман, тој 4 пати ја помина државната граница и покажа дека никој ништо не може тоа и тоа постои еден пат кој може џип да помине и да се врати. Значи 4 пати помина и тоа го сликав, тоа е многу убедливо. Еве, отидов пиев чај во Миратовац, па се вратив, па пак во Миратовац, па се вратив. Е тоа е, значи треба сепак некој од надвор да дојде да направи нешто професионално. Да, повели. Јас сега во врска со ова превозот на мигрантите да ви кажам еден пример. Значи, додека јас бев во притвор, имаше еден период страшно наплив на притворања за превоз на мигранти. Меѓу другото, замислете, имаше, тоа го пишувам во книгата, што сакам да изјавам, имаше едно момче од Куманово, чином имаше 17 години, 18, на граница на полнолетство, беше осомничен за организатор на криминална група од околу 15 луѓе. А момчето, ако ви кажам, дека не разликуваше киви од компир. Нема да ми, значи не постоеше човек што може да ми, не постои човек што може да ме убеди дека тој е стварно вистинскиот организатор на криминалната група. Ако ви кажам дека не разликува мандарина од портокал, можете да замислите за која интелигенција станува збор. А се води под кривична пријава и под обвинение како голем организатор на криминална група. Туку сето тоа се работи само проформа да се затвори било каков случај, за да ние пред известни органи, надвор, пред странски амбасади или било кој, кажеме да, ние се бориме против овие. Вие велите во 2012 година. Во 2010 чинам во Нова Македонија објавив репортажа за центарот во Бизбегово, за азиланти. Значи имав прилика да седам со нив и да видам што тие работат и што во суштина ги интересира. Ми остави печаток, седува на компјутер, имаше тамо некоја си просторија каде што имаше 5-6 компјутери за разонода,
седнува на компјутер и прво што гледа како да излезе од Македонија. Тоа го имав ја во репортажот. Е, замислете, од 2010-11 година никој не се обиде да стави ред. Сите знаева. Сите знаева или барем треба да знаат што не очекува. Ние немаме стратегија, што вели колешката, немаме стратегија што со кризата. Што ако ни се случи и како би постапиле во некој иден период. Каква разрешница да имаме. И уште нешто, има многу интересен податок. Кажете ми, знаете ли вие дека афганистанците одат само по копна, сирийците одат по море? Знаете, не? Е, да видите. Проверете и да видите зошто. Значи, афганистанците бегаат по копно, мислам, бегаат, условно се движат по копно, а сирийците се движат и по морски пат. Благодарам. Добро, има некој друг кој што сака да постави прашање? Па не знам баш колку прашања, колку што можеби повеќе се надевам некои размислувања за работи што можеби не се што не можеби туку што не се покриени од страна на медиумите, поради разни причини, поради пристрасност, поради немање на средства, мислам не осудувам, само сакам да ги покренам да се надевам да ги поттикнам новинарите да размислуваат и во таа насока. На пример, кога се оди во камповите, интересно е да се спомене дека обично се прави, се зборува само, се разговара само со волонтерите. Ретко сум видела интервју, на пример, со бегалците. А има многу бегалци што се спремни да зборуваат пред камера, а дури да не се спремни, може да се земе изјава анонимно. И сепак нивното мислење е многу важно во поглед на тоа, бидејќи борбата не е ние да се бориме, јас сум волонтер инаку во камповите, не е ние да се бориме за нив, туку значи борбата е заедничка. И тоа е многу чудно што нивното становиште никогаш не се зема, многу ретко се зема предвид во македонските медиуми. Како и што, какви се условите според нив и дали сакаат да бараат азил, дали не сакаат да бараат азил, и дали доколку бараат азил, тоа им се дозволува, бидејќи според моите досегашни согледувања, не им се дозволува. И тоа е нешто што едноставно се игнорира во јавността кај нас, поради некои икс причини, кои што ги знаеме. Друга работа што би сакала да ја истакнам, зборуваме за заборавените во Македонија. Не се тоа само луѓето кои што се заглавени во кампови, значи во камповите имавме над 1000 луѓе кога се затворија границите. Сега таа бројка се намали драстично. Тука пред се зборуваме и за луѓето кои што се уште поминуваат не само со криумчари, но и пешко што се обидуваат да преминат. И овде се работи за некоја бројка од околу 500 луѓе дневно. Значи тоа е огромна бројка. Во кампот во Гевгелија има 100 луѓе. И сепак ќе дојде новинар понекогаш, иако многу ретко, но што се случува со оние што одат по полиња, веќе не знаеме ни каде одат, порано им ја знаевме сепак рутата горе доле по кај пругите се движа. Сега веќе не знаеме каде одат, што се случува со нивната приказна. И мислам дека би било интересно или некога да се стапи во контакт со тие луѓе и да се видат нивните истории, дури и кога не се во Македонија, дури и кога би излегле од Македонија, значи како се пропуштаат, кој ги пропушта, дали тука има корупција инволвирана, секако има, и кои се тие канали на корупција. И трета работа што е исто така интересно и за тие луѓе што поминуваат сега пеш, не постои криминализација само за нив, туку и за луѓето кои што се обидуваат да им помогнат. Па како тоа можеш да бидеш во интеракција со такви луѓе, што имаш ти, тука е тој опортунистички мајндсет, што имаш бенефит од тоа, и не мислам тоа е навистина несватливо да не може вода да му понудиш на човек што ќе осретнеш на улица. И трета работа е тоа што што се случува со луѓето кои што успеваат да преминат, а потоа се враќаат кон Грција на овој или оној начин. Значи тука не зборуваме ние за легално враќање. Како тие се враќаат во Грција? Значи не зборуваме за мали бројки, тука има некои цифри од 12.000 луѓе. Доколку се враќа некој бегалец од земја која што Македонија таков договор има со земја од Европска унија, од ЦЕФТА и од НАТО. Значи сега смее легално да ги враќа кон сите соседни земји.
Но пред да ги врате мора да се да се повика на онај договор за реадмисија, односно за повторно примање на бегалците во таа дадена земја. Дали се повикува Македонија, дали го почитува Македонија тој договор или се враќаат бегалците како што ќе ни текне? Толку. Ќе се обидам да ти одговорам на делот овие, барем на едно, ако ништо повеќе. Дали барат азил? Барат луѓето азил? И се уште има некои што бараат азил? Значи, од овие што се открива дека се илегално, или наводно илегално влезени во Македонија, но, ајде да првен за оние предходните што бара азил. За да побараш азил и да ти даде азил во Македонија, државата Македонија, треба пак на најважната институција од држава, МВР, да одлучи. Ама не одлучува веднаш. Туку одлучува комисија. Таа се собирала наводно еднаш месечно. Ама ако немала многу барања, демек од бегалциве немало многу барања, па може еднаш од два месеца. Во тој период, ако е семејство барател на азил, се сместува во Газибаба и во Визбегово. Значи, прве на Газибаба, па после Визбегово, чекор по чекор. Газибаба, знаеш, хотел Шератоне, бедни услови, посебно летно време, зимно време е пострашно. А во Визбегово имаше еден случај, ако се сеќаваш, на мајка од Иран со три деца, тоа беше пред месец, месец и пол, која бараше, беше барател на азил, ама од убавите услови тука, жената одлучила сама да се замине. И прв ден, кога згодна прилика успеа во тоа, се замине од сонот да добие азил во Македонија. Сите тие што се родија деца тука, 3-4 до сега, толку барам и јавноста ги кажат, не се не 3-4, тука се многу повеќе, по автоматизм имат право на македонско државјанство. По сила на закон, на ниту едно дете не му е дадено, затоа што нели, пак треба МВР да им дојде, да им даде. Ама во Скопје. А не може никој од МВР во Гевгелија да им даде уверение за државјанство. Значи, на лица хартија. Па и Министерство за правда е во случајов, нели. Тие што во моментов се класифицирани овие нели како економски мигранти кои се обидуваат да влезат во Македонија сега, но на линија не се тие богатите што избега први од Сирија, овие се демек некои поскромни или сиромашни, дури јадниците што ќе се фатат на македонска територија се носат во таа кабина, значи тие што било Гевгелија во кампот Винојок знаат втората влезна, каде што се сликаат и каде што им се земаат отисоци. Иако има некои што викаат сакаме азил за да влеземе во Македонија, за да се спасат, за да не се малтретират потоа со криминалци со сите прем туку кампов да седат на чисто и на мирно, нели, веднаш се враќаат. Барањето ми се одбива. Ова не го викам само ја и моите колеги. Ова го кажува во својот последен извештај на Народниот правобранител на Македонија. Каде што и на него МВР не му дозволува да влезе и да изврши увид. Епа, со бегалците во Македонија и за све друго и со нивните животи одлучува МВР. Тогаш, зошто се направи тој камп? Прифатен првиот и овој Горњов во Куманово. Трагично. Поволи. На Брмбеска, исто така од Хелсиншки комитет. Јас би сакала да потенцирам две работи кои што јас ги имам забележано во однос на репортирањето за бегалската криза. А поблиску. Првата работа е дека јас мислам дека она што мене сериозно ми недостигаше во медиумите е објавување на личните приказни на индивидуалци од бегалците. Значи цело време се зборува како медиумите ја покриваат целата бегалска криза или она што се случува во Македонија. Меѓутоа, морам да кажам дека многу ретко, еднаш или два пати, сретна статија за лични индивидуални приказни на поединци. Имаше навистина фасцинантни приказни кои што јас ги сретнав во кампот. Не знам, неколку примери само еве, например, дека имаше неврохирург кој што патуваше меѓу бегалците, често пати се нудеше да помогни на тие што беа повредени во камповите, меѓутоа нормално нема надлежност или овластување да помогни.
Имаше исто така во кампот во Гевгелија брачен пар од Сирија кој што работеле во оддел за дрога во полиција, па наместо можеа да им се најдат на полицајците и да им делат совети и слично. И милиони други од редовите на бегалците кои што навистина имаа фасцинантни лични приказни да ги споделат, предпоставувам секој од нив, а за разлика од тоа во нашите медиуми не сретнав ниту една таква лична приказна која што е објавена за нивните лични животи и од кои причини тие се обиделе да патуваат. Мислам дека оваа точка сериозно не достигаше во медиумите, а беше неопходна и потребна за сензибилизација на населението и за нивниот однос према нив или нивниот став према бегалците. Втората работа која што можам да кажам дека мене навистина ме прво ме разочара, а второ на моменти ме изнервира, е тенденциозното селектирање на содржините од страна на медиумите кои што сакаат да ги објават. Тоа веќе и го спомнавме во првиот дел од излагањата на говорниците, каде што медиумите ги објавуваат само оние делови кои што тие сметаат дека се важни или дека треба да ги слушни јавноста и населението во Македонија. Например, еве ке еден банален пример ке дадам од извештаите кои што Хелсиншки комитет ги објавува, секогаш се вадени само тие реченици или тие делови од извештајот кои што медиумите сметаат дека се атрактивни за јавноста. Например, не знам, полицијата тепала бегалци. Тоа е сериозен наслов и е важен да се слушни за јавноста. Меѓутоа, во последно време, например, имаше сериозни недостатоци на храна за бегалците во камповите. И имаше луѓе кои што по 2-3 дена беа гладни. Имаше луѓе кои што одбиваа да ја јадат храната заради тоа што беше со премногу лош квалитет. Храна што ни на животни не би ми ја служеле. И за вакво нешто во ниту еден медиум никогаш не се напиша и никогаш не се известуваше, иако беше објавено. Например, еве, ние извештаите ги праќаме до сите медиуми и предпоставувам ради други поважни теми во моментот во држава, тоа никаде не се објави. Така да, интересно е како медиумите објавуваат она што сметаат дека треба да се слушни, а многу поважни теми и поважни прашања кои што треба да се покренат од самите кампови или од редовите на бегалците, не беа покренати. Благодарам. Сакам да споменам неколку работи, да направам една компарација за тоа како некој пат се работеше во новинарството, како е сега. Можам да споменам дека Светла е пред мене, со мухи сме, може би тука во новинарството, дури сметам дека и пред мене Горан, ете неколку години после тоа дојде. Јаве. Знаете како беше тогаш? Тие можат, еве сите може да посведочат. Тогаш немаше новинар во канцеларија. Не можевте да најдете новинар, сите бевме на терен, секде некој некого бараше да направи приказна. И затоа тогаш имавме стварно новинарство. Сега знаете како е слика во една редакција? Од 50 новинари, 50 се залепени на монитор и се нешто бараат по Facebook, аха, се случила сообраќајка. Ај сега, кој ќе оди до Синглич, чекај, ќе прашам. Јас бев сведок во една прилика, кога колешка моја, не е многу битно сега, нели, од која редакција и што, се јавува на телефон и вели, ало, вие сте нашата оглас. Вие сте тој што чувате голуби, ретки птици? Да, добро. И прашува се, и на крајот, добро, спушта слушалка и повторно се јавува сега, а се јавува, замислете, по оглас. И му вели, а може да ми испратите слика, да не доаѓам до тамо да ве сликам со фоторепортер? Добро, спушта. Ја прашав, дали си сигурна дека, може би ќе ти прати моја слика? Значи, не знае со кого разговара, а замислете другиот ден во Весникот излезе прекрасна репортажа за некој си што во Ѓорче Петров чува ретки птици. Е, до тамо стасавме ние новинарите. Вие велите зошто? Токму тоа е прашањето што во моментот не мачи сите. Зошто? Затоа што или не мрзи, или се, ај, кој ќе оди до тамо? Па еден портал објавил, па ќе земеме сите понатака, сите ќе објавиме. Нека ви кажат колегите, тие се сведоци. Дали некогаш, мислам, зборам во едно минато време, дали смеевме да седиме во канцеларија? Знаете како ми велеа мене главниот уредник? Не ти е местото во канцеларија. Јас практикувам
да одам повеќе пешки. Одам од дома до работно место сум одел пешки. Знаете зошто? Не дека сум немал за автобус или за да седнам во кола. Мојата логика беше ваква. Од дома до работа ќе сретнам минимум 15 луѓе. Од тие 15 муабети имам веќе 10 полуинформации и 5 информации. И доволно ми беше кој ќе стасам на работа, аха, добро, сега јас отприлика го имам денот концепирано. И што треба да истражувам и што не треба да истражувам. Сега веќе тоа го немате, за жал. За жал, тоа е нашата реалност со која се соочуваме во медиумите. Има и такви примери, каде што нормално канцеларијски новинари имаме се повеќе и се пушта само снимател до динотера. Беше спомената шугата у Куманово. У Кумановскиот камп за бегалци. Во Кумановскиот камп за бегалци, меѓу другите, работат и... Ај преден да речистим, има новинари и има новинари. Многу е битно. Во Кумановскиот камп работи и наш колега. Таму е хуманитарец, не до ручек, после ручек е новинар. Кога избија аферата, кога значи Хелсински објави во Свртни денен извеште дека се појавила шуга и уште нешто плюс беше друго споменато таму, согласи и Републичкиот центар за јавно здравје, кој кажа дека испратило да екипа своја и дека е откриена и дека е толку и толку. За да следниот ден, значи ова лице што ја го споменувам, заедно со надлежните од кампот направат своја пресконференција и да ги негираат сите и болниве и Републичкиот завод кој потврди дека има, за да кажат нема шуга во кампот Куманово. Е, тоа е македонското новинарство. Значи, ако што вика кажа, не можеш да бидеш доручек механичар, па после тоа новинар или обратно. Новинарството работи 24 часа. Како се мафорите? Морам да ја попалам само една репортажа имаше прекрасна на 21. Станува збор за млад колега, името во моментот не го знам, меѓутоа тој имаше доблест и храброст да влезе во Ваксинце, да направи исклучително добра репортажа и мислам дека појде и на местата каде што кримчариве на бело роби на луѓе имаше утврдено за солништо. Е, тоа е вистинското новинарство. И такви новинари во моментот ни не застасуваат. Прости ме, јас од технички аспект не можам да ја следам новата телевизија каде што си, но знам кога работеше Власат какви прилози правевте, сега не можам да следам што е како е, меѓутоа еве ќе речам она што ми падна во очи на ТВ21. Прекрасна репортаж. Морам да попалам. Мислам сепак е тоа за почет. Да влезете, да појдете по патот. Да ви кажем уште нешто. Не знам дали знаете. 2001 година, 2002 летото, во камион на делница Скопје-Велес, се патени 230, чинам и 5 луѓе во камион. Целиот случај се сокри. После 5-6, не знам, една година, на ваква една јавна расправа, прашам, беа присутни од МВР. Што стана со случајот? Знаете што ми рекоа? Прво не одговорија, прво негираа дека има таков случај, за да после официјалниот дел дојдоа да ме прашаат, од кај знаеш? 200, мислам, како беа, 235, не знам, цел камион. Знаете како дише? Имав прилика да ги гледам на таа видеокасета. Луѓето, кога ги отворија вратите, сите главите горе дигнати и само до воздух да дојдат. И никој не одговараше за тој случај. Немаше кривична пријава. Е, тоа е кај нас. Ако откриеш, од кај знаеш? Тоа е побитно. Не е важно што... Или кој ти каже, не, во мојот случај беше кој ти каже. Значи, за мене највише ги интересираше кој ти ги дава информациите. Не ги интересира. Не, за сите, не само за тебе. Кој ти каже? Добро, ајде, треба да привршуваме. Еве, на крај само да додадам, тоа што девојката го рече, се не разбира како се вика, нема животни приказни на луѓето кои се бегалци.
немаме ние животни приказни во нашите медиуми, ниту од кај нас, значи уредувачките политики, ја веќе не знам какви се. Животна приказна, репортажа, нема. Не постои тоа во новинарството веќе. А со овие чистки по редакциите, мислам дека тие жанрови веќе сосема ќе изумрат. И ако сакаме нешто повеќе да дознаеме, ќе треба да дознаваме од другите од страна. За телевизиите не можам да кажам, понекогаш ќе уловам нешто да видам. И секогаш ми се така јавува во одушевување, али за нешто повеќе овие другите. А за локалните, кои исто така треба да ги информираат граѓаните, за тоа мислам дека нема потреба, зборвам. Какви се националните, локалните се... Добро, колеги, јас ви благодарам многу што бевте дел од дебатава и дискусијава и ние се надеваме дека ваквите дебати и дискусии ќе допрат бар до некој медиум, до некој колега наш новинар и да се посвети на сите тие прашања кои што се занемарени и не се опфатени во медиумите и теми кои што треба да се обработат суштински и да се посвети внимание. Се надеваме нема да биде залудно ова време што го потрошивме тука заедно со вас и да информира денеска во медиумите за тоа и дека понатаму ќе се обрнува внимание на тие теми за кои што ние денеска разговаравме. Благодарам уште еднаш на сите. Ајде, јас да ви се заблагодарам што дојдовте, што ни бевте гости, како и секогаш. А се надевам дека ќе продолжиме понатаму, ќе работиме. Еве, јас си завземав задача да поработам малку на тема медиуми и новинари во идниот период, а ќе учим и малку и терминологија за хуманитарни стандарди и бегалска криза во иднина. Ви благодарам.